Civil Media. 15. август 2019 година. Претреси на вработените во СОЕО. Специјалната јавна обвинителка Катица Јанева денеска донела наредба за претресување на сите вработени во СОЕО. Додека Јанева преку својата преслужба ги демантира овие наводи, обвинителката Фатиме Фетај во изјава за ТВ24 ги потврди спекулациите. Фетај денеска жестоко се спротиставила на ваквата одлука на својата шефица откако била запрена од службено лице на влезот во СОЕО. Се проширува истрагата за случајот рекет. Откако беа сослушани дел од обвинителите на специјалното јавно обвинителство, денеска на распит беше и шефицата на кабинетот на специјалната јавна обвинителка Катица Јанева. Сослушувањето на јавниот обвинител Бурим Рустеми, кое беше предвидено за денеска, е одложено за утре поради денешното ручиште за случајот ТНТ, каде што е обвинител е токму Рустеми. Иако неколку пати до сега се шпекулираше за тоа кога Јанева ќе даде исказ во обвинителството за организиран криминал и корупција, до овој момент се уште не е познато кога ќе се случи тоа. До сега се сослушани специјалните обвинителки Лиле Стефанова и Елизабета Јосифовска. Флеш вести. Законот важи за сите, никого не штитиме и овозможуваме сите институции да спроведат целосна истрага, вели вице-премиерката и министерка за одбрана Радмила Шекеринска во врска со случајот рекет. Здружението на новинари на Македонија ја осуди објавата на председателот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицкоски, во која тој на непримерен начин ги опишува новинарите и уредниците на 1ТВ и нивното работење. Тој на својот профил на Фейсбук обвинува дека новинарите биле пристрасни и дека биле плаќани на сомнителен начин. Председателот Стево Пендаровски денеска на средба со делегацијата на Националната гарда на Американската сојузна држава Вермонт, предводена од командантот на гардата полковник Грегори Найт, изрази очекување дека наскоро ќе заврши процедурата за ратификација на протоколот за членство на Северна Македонија во НАТО. Цивилни активности. Денеска продолжи вториот дел од семинарот на Цивил, транспарентни и одговорни политички процеси. На денешните сесии говореа градоначалникот на Обштина Велес Аце Коцевски и граѓанскиот активист и експерт за финансии Бранимир Јовановиќ. Цивил Медија.